Почитувани, на прав пат сме. Владата предводена од СДСМ го знае фактот дека подобрувањето на квалитетот на образованието пред се започнува и зависи од непосредните извршители, наставниците во основните и средните училишта и професорите и нивните соработници во високообразовните институции. Мотивиран, задоволен наставен кадар е сигурна гаранција за спроведување на отпочнатите проекти за подобрување на квалитетот на образованието во сите нивоа, основно, средно и високо образование. Во нашата изборна програма ветивме дека ќе дадеме целосна поддршка на наставниот кадар и ќе ја браниме честа, достоинството и автономноста на професијата наставник. Наставниците во Република Северна Македонија ја заслужуваат таа поддршка, бидејќи без мотивирани наставници нема успешни образовни промени. Ветивме дека ќе ги зголемиме платите на наставниците и професорите. И тоа го направивме. Потврда за тоа се официјалните податоци. Септември 2018, покачување на платите во образование за 5%. Септември 2019, нови 5% покачување на платите. И деновиве владата предводена од СДСМ му понуди, а СОНК прифати, нови 10% покачување на платите на вработените во основно, средно и високо образование од 1 јануари 2020 година. Што значи, за само неполни две години, платите на вработените во образованието растат за историски 21,3% во основно, средно и високо образование. Водиме грижа и за вработените во областа на науката, а тоа го потврдува и фактот дека во научните институти досега беа зголемени два пати по 5% платите, а од неодамна со одлука на влада за нови 25%. На наставниците во основното и во средното образование им се потребни поддршка и стимулација, а не закани и казни. Ние тоа го докажуваме. Додека во времето на владеење на ВМРО-ДПМНЕ наставниците трпеа притисок на закани и казни за да се држат вработените под целосна партиска контрола, а инспекциските служби и екстерното тестирање беа користени како инструменти за држење во покорност на наставниците и професорите, ние работиме на подигање на квалитетот на образование и мотивирање на наставниот кадар. И покрај бројните празни предизборни ветувања за покачување на платите за 10% пред секои предвремени избори на ВМРО-ДПМНЕ, наставниците знаат и паметат дека единственото реално покачување на платите на наставниците во основните и средните училишта во време на владеење на ВМРО-ДПМНЕ беше во 2014 година, и тоа не за 5%, како што ја манипулираа јавноста, туку за само 4%. Оваа влада, предводена од СДСМ, во јануарската плата на наставниците и професорите за две години им обезбедува зголемена нето основица на плата за 4500 денари, сметано од 2017 до јануари 2020 година, што е историско покачување на платите, односно вработените во основните и средните училишта, но и вработените во државните високошколски институции ќе добиваат плата за нови 10%. На прав пат сме. Како одговорна партија остануваме посветени на градење квалитетни образовни политики и подигање на достоинството и дигнитетот на професијата наставник. Благодарам.